рацете ме болат. Мам, бе. Убав на мајка, мори. Муа! О. Се измори, а? Арно, мора се застане ние да се одмориме малку. Арно, арно, далеку е. Далеку. Има уште до градот, многу, нели? Има. Многу е. И? Што ти требаше оваа работа? Што ми требаше? Да си останевме в село, може поарно ќе беше, а? Каде поарно, мори? Овде барем нешто ќе работиме, некоја пара ќе спечалиме. Што ќе правевме на село? Па земјичка малку имавме, колку да не умреме за јадење. А? Ни вода, ни ништо. Не раѓаше пустата, не раѓаше. Ни како. А дали ќе најдеш работа? Ќе најдам. Ќе работам што god е било. И јас ќе работам. Се некој динар ќе се најде, ќе најдеме едно стокче, ќе си живееме. Еве и ова ќе си го пораснеме. Тоа на стари години што не израдува, а? Ако, за него ќе оди. Нека му се отвори пат на детето. Арно велиш. Таму голо ќе останеш. Да каснеме малку. Да, да каснеме малку. Имам трој лепче. Душа да повратиме. Ох. Ти сакаш? А? Ај, на мајка, убав, гладен е тој. Ај. Еве. Еве така. Чекај, чекај, цело ќе го изведам. Чекај. Ајде, де. Овака. Ајде, де, ајде, де. Дигни, дигни, дигни. Ајде, де. Држи го. Е. Е, така. На средно. Сино. Без сол. Жено, што е оно нешто го гледам, али? Грне некој. Грне? На. Грне. Грне, грне. Грне, грне, а Што? Мислиш имам внатре злато? Што знаеш? Оти, море. Ние ли сме со тој ксмет? Будала. Еми, ксметот не знае кога иде, може и на старост да ти дојде. Немаме ние таква среќа. Не. Кој ти вели оти немаме? Чекај да видам. Што? Ќе го земеш? Леле. Леле, ако има лири. Дај да го видам? Е? Никакво. Старо. Барем да беше некој поново. Жено. Ти баревме грав. Да го отворам? Ти е страв, а? Што знаеш, може некоја змија има внатре. А? Раката внатре, ја? Ја ли некоја жаба да ти скокни? Жено, гледаш ова што е, жено? Леле? А? Леле? Леле, ксмет, домаќине. Што ксмет, море? Ксмет. Ова не е наш ксмет. Што знаеш, ова некој... Ние се го најдовме, не бил наш ксмет. Де, мори пати, де, мори пати, само да земеш нешто. Ова некој си го загубил. Ама ние се го најдовме. Ајде, не туку збори. Не. Тоа што е не е наше, не сакам да го земам. Туѓо не сакам. Ти си бил летен будала, човек. Оти, море. Наше, твој ксмет. Не е наше. Ти го најде. Не е наше. Ќе одиме в град, ќе си фатиме една собичка, ќе си работиме, ќе си живееме, ќе спечалиме некоја пара. А ова ќе го вратиме. Чие и да е, тој што го изгубил ќе се јави. Затоа ние сме вакви голи цел живот, со ваков човек. Ајде, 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 не туку дроби. Ќе живееш, ајде, како не туку дроби. Тропај. Ајде, не туку дроби. Ајде, туѓо не сакам. Како и да е, ќе го најдам човекот и ќе му го вратам. Дај. Ајде да одиме. Ајде. Ајде, мајкин. Се видело нашево. Се видело. Народе, чуј и почуј. Чорбаџијата Стојко, Вчера пред градот под едно дрво изгубил грне со пари. Кој ќе го најде, нека се јави и нека му го однесе дома и ќе добие богата награда. Жено, го чу ли телово што викаш? Го чув. Ајде, дај ми го грното, ќе одам да го најдам чорбаџи Стојко да му го вратам. Алекс. Што? Алексо, ти си бил ептен будала. Јас мислев тебе ти излегла таа мисла од главата. Слушај. Што ми е тој газда? Што ми е чорбаџија, тој има пари, не е за жалење. Не му ги давај. Жено, јас не сакам со тебе да се распра... Не викај, детето ќе го разбудиш. Абе, ти нели знаеш оти јас повеќе се радувам на моето јајце отколку на туѓато коковче, знаеш ли? И убаво. Ајде, дај ми го грнето и да не се расправаме повеќе. Не го давам. Ќе бидам задоволен и со бакшишот што ќе ми го даде. Ама. Бакшиш ќе даде? Ако е човек, ќе даде. Носи го. Носи го. Јарам да ти е. Ќе перам алишта цел живот јас овде. Чорбаџи Стојко! Има ли некој? Е, чорбаџи Стојко! Кој вика? Јас, Алексо. Добар ден, чорбаџи Стојко. Што е? Па, јас дојдов за... Да, знам. Си дојден пари да бараш на заем. Не, бре, чорбаџи Стојко. Јас дојдов да дадам. Не да... Кому да дадеш, бре? Што да дадеш, бре? Копук еден, мене да ми дадеш? Не, бре, чорбаџи, дојдов, како што рече телалот. Што, бре? Па, јас ги најдов парите што си загубил таму под едно дрво во шумата. Кај се, бре, парите? Е, чорбаџи Стојко. Си ги нашол моите пари? Да, де, да. И ми ги враќаш сега? Да, де. Браво, бре, Алексо. Браво. Значи, имало уште чесни луѓе. Е. Алал да ти е. Фала ти многу. Фала, жив и здрав да си ми. Ајде, па, ајде, ајде со здравје. Ама, што? Бакшиш? А, за бакшишот, добро, така нема проблем, ќе ти го дадам, ќе. Алал да ти е, бре, але. Пу. Како не ти е срам, бре? Како не ти е срам, бе? Си земал од моиве пари, уште бакшиш бараш, бре. Што ме гледаш, бре? А? Немој така, не греши душа. Фалат барем 1000 лири. Не греши душа, чорбаџи Стојко, немој. Што не греши душа? Немој, јас... Сакаш да кажеш дека лажам, нели? Ма, како, чорбаџи Стојко, јас сум чесен човек, ти знаеш. Ја не сум чепнал еден грош од... Како, бре? Немој, чорбаџи Стојко. Како, бре, не си чепнал, бе? 1000 лири фалат. Немој, не греши душа, чорбаџи Стојко. Бакшиш бараш, нели? Ајде, оди си дома да не те однесам кај кадијата, па тој да те суди. Разбра? Немој така, чорбаџи Стојко, ако треба и кај кадијата ќе одиме, ама да видиш оти сум со чисто срце. Така ли е? Грешиш душа. Така ли е? Ја така. Ајде, ајде, врви пред мене кај кадијата, па тој да суди. Е, тогаш ќе одиме, па ќе видиш. Кадијата нека каже. Врви пред мене. Каде, бре? Одиме до кај ефенди кадијата. Зошто вака? Доста, бре. Денеска не може. Не, не може, не може. Како, бре? Денеска кадијата дивани, не прима никого. Кажи му дека чорбаџи Стојко го бара. И Алексо... Доста, бре. Па... Чорбаџи Стојко, а? Добро. Почекајте тука. Зошто вака, бе? Тука реков да почекате. Доста, бре. Ама, што, бре? Ама не е чесно. Што, бре? Голем ти бил атерот, чорбаџи Стојко. Ќе ве прими. Ајде. Мераба, ефенди Кадио, мераба. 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 Ајде да ве чуем што има. Вака, ефенди, вака се. Чекај. Вака, ефенди, чекај кога зборувам јас. Ова ќупче со пари јас го загубив, а овој овде го најде. Така е, така е. И јас ветив, тој што ќе го најде, ќе му дадам бакшиш. Така е. Ама, ефенди Кадио, кога ги пребројав парите, видов дека внатре нема 1000 алтани. Значи, како Чекај кога зборувам јас. Значи, тој ми зеде 1000 алтани и уште бакшиш бара. Ете, тоа е. Добро, чорбаџи, те слушнав тебе. Да. Ај сега да го чуем што ќе каже овој сиромав овде. Да. Слушај, право да кажуваш. Како те вика тебе? Алексо, Алексо Кадио. Ај сега, чорбаџи, да го чуеме Алексо што ќе каже. Е, види, Кадио, јас, еве, право да си кажам, не сум таков човек. Како не си, бре, те знам јас тебе, бе. Се фатил со оној Сане џамџијата, крајот не можеш да им го фатиш. Ига, бе, чорбаџи. Ама не е така. Ај, нека каже овој, како ти беше името? Алексо, Алексо, Алексо. Дом, Ај, кажи, бе, Алексо. Е, види, Кадио, јас, како што реков, не сум таков човек. Не, чорбаџи Стојко греши душа. Не, еве јас и најдов овие грнево со пари. Ама јас да сакав да крадам, не ќе му и носев да види колку сум украл, не сум толку будала. Ами, ама само едно да знаеш, си го барам. Тоа што е мое, мое си е. Точно. Го виде? Бакшишот, што го ветил да ми го дај. Го виде ли каков е ефенди Кадио? Ама немој така, ем чорбаџи. Краде, ем бакшиш бара. Ама, доста, чекај, доста, чорбаџи Стојко, сега ве слушнав и двајцата. Право да судиш, Кадио. Ќе судам право. Прво сега ти да ми кажеш колку беа внатре? Во грнево? Па вака, ефенди Кадио, имаше 1000 карагрошеи и 2000 алтани. Сега нема 1000 алтани. Чекај, бре, чорбаџи Стојко, ама немој така. Чекај. Јас ако сум, ама како Полека, полека. Дај, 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 дај го. Повели. Повели, ефенди Кадио. И велиш, овдека ти нема 1000 алтани. 1000 алтани нема. Е, така ќе направиме сега. Јас и овој сиромав, како ти беше името? Алексо од Алекс. Долно. Алекс, ќе те почекаме. Со Санета шо се. Аха. Ако сакаш ти, чорбаџи Стојко, така, да тркнеш до дома и да донесеш 1000 алтани, а сетне јас ќе видам и ќе пресудам. Ќе видам кој лаже, а кој ја зборува вистината. А, така. Одам веднаш да донесам 1000, ама, ефенди Кадио, право да судиш. Ајде, де, право да судиш. Одам. А ќупчето? Да ме чекаш и ти? Ама немој така, да ме чекаш, Алексо. Грешиш душа. Добре, ќе кажам јас тебе. Грешиш душа. Ќупчето овдека ќе седи. Охо, бре, како ти беше името? Алексо од Долно. Сакаш малку да каснеш? А, не, не јадам благо. Болен сум. Аха, е, добро. Ми се лошо од благо. Аха, е, тогаш ај приседни таму кај писарон, кај ашкето, да не ми ги броеш залачките. О, ој. Еве, еве, ефенди Кадио, 1000 алтани, како што ми рече. Е, 1000 велиш. 1000. Добро е. Сега ќе видиме. Алексо ти беше името? Алексо. Сакаш да шмркнеш малку од чајче? Не можам, Кадио. Се гнасам. Од што се гнасиш, бре, копукни за еден. Ајде да видиме сега, да завршиме со оваа работа. Ајде. Е, вака. О, велиш дека тука биле уште 1000 алтани, така? Точно, уште 1000 алтани, рамно полно беше. Рамно полно беше, добро. Како? Ај сега да видиме. Доста ти. Оп. Не се затвора. А? О, Галиба, ова неќе е твое ќупче. Како неќе, ефенди Кадио, мое си, го познавам, мое. Па рече дека имало уште 1000 алтани, а и самиот гледаш дека не ги собира. Ајде уште еднаш. Па еве уште еднаш ќе види, еве. Ама не ги собира. Неќе е твое ќупче. Ама мое, ефенди Кадио. Немој да лажеш. Аха, немој да лажеш. Тако ви е, си удисал со Митко, аха? Така. Доста ти, бе, Алексо. А ти со тој Санета? Доста, бе. Чекај, бе, чорбаџи Стојко, немој така сега. Зашто знаеш? Уште еднаш вака, ако ми направиш, апсана ќе те ставам. Така да знаеш. Немој така, ефенди Кадио, јас чорбаџија. Слушај ваму. Како? Слушај ваму, чорбаџи Стојко. Кажи. Галиба, твоето ќупче ќе го нашол некој друг. А може, може, да. Ова е ќуп од некој друг чорбаџија. Ама, ја. Е, така. И повеќе да не се расправаме. Сега ќе си одите дома. Дома. Добро, дома, дома, така нека биди, да. Ефенди Кадио, само да те прашам, може уште нешто? Ајде, ајде, прашај уште нешто. Што ќе правиш со овие пари, а? Е, ви сега, ова ќупче ќе остане кај мене. А? Три месеци. Така. Додека не се јави тој чорбаџија што си го загубил. А ако не се јави, ова ќупче со се парите ќе си ги добие овој сиромав чунки, негов бил късметот, тој си го нашол. Господ да те благослови, Кадио. Ами ја, значи, јас да чекам, ако некој го нашол моето, па... Сега така, е, па така си е. Така. Добро, така нека биди. Ај, земи си ги овие 1000 алтани ти, така, а ова ќупче нека остане кај мене. Така. Ајде, остани ми со здравје, ефенди Кадио, така нека биде. Ајде, со здравје, ајде, ајде. Виде ли, чорбаџи? Што да видам? Ами ти ќе, не сакам да те видам. Ама не. Ка сурти си ни знае. Ај, овој попук се гнасел. И, Калибан, знаев дека си добар, но толку умен. Не си знаел. Ај, џана, ајде. Си береше цвеќенце. Дечичка. Ај, се оди полека и пак си собирај цвеќенце. Ај таму. А јас малку да подиванам така. Е, вака ќе ти кажам. Есет. Да ти се сневиди. мете. Сите сопки ти испаднаа, бе. Ќе ти остане само рачката. Та со неа ќе метеш после. Ама ли ме слушаш ли ти мене, али не ме слушаш? Слушам. Секој ден тоа па тоа. Знаеш дека полека метам да не ја расипам метлата. Ама и човек се расипува, а не метла, е. Море, ако те слушав јас тебе, голи и боси ќе си одевме. О, сега многу сме облечени. Како настаро да купуваме. Не те слушам, мори. Слуш, престани веќе. Ако одев по твојот ум, на питачки стап ќе бевме. Сега барем сме си чорбаџии. О, многу ни се гледа. Да не смешаш со питачи, нема да се познаеме. Ама, супер, престани, бе! Престани. Ај сега да ги собереш сите сламки и да одеш долу повторно да ги врзеш на метлата. Ме слуша? На гробишта ќе ги носам. Што рече, мори? Да му се сневиди. Секој ден тоа па тоа па, тоа па тоа. Добар ден, нека ви биде, чорбаџике. Дал ти Бог добро. Што вака кај нас? Имам една мака. А, си го трефнал местото. Пари ли ти требаат? Малку. Тука е чорбаџијата? Тука е. Горе, да му се сневиди. Да се качам? Абе, качи се, ама што ќе ти даде Господ. Нека ти се многу години, чорбаџија. Ај, дојди, влези. Качи се, ај. Е. Што рече, бе, таму? Реков да ти се многу години, чорбаџио. Ај, нека ми се. Сега, што сакаш, кажи, оти нема многу време. Знам дека е срамота, ама на голем зор сум. Ако можеш да ми даеш три гроша назаем, ќе ти вратам. Ќе вратиш, ќе вратиш, ами како? Само ќе вратиш шест. Шест? Оти шест, чорбаџи? Еми, оти си ја купил таа нова капа, бе. Копук, галива од чаирот ја имаш земено. Ти си бил недомаќин, бре. Јас чорбаџија, не купувам нова капа, си одам со старата, а ти копук ни заеде. Ќе ми даеш, чорбаџи, или не? Ќе ти дам, не? Ама, за колку дена ќе вратиш? Па за десетина дена. Бар, за 10 дена да ги вратиш шест. Ќе вратам, ќе вратам. Ајде. Да вратиш. Еден, две, три. Шест да вратиш, разбра? Ќе вратам, чорбаџи. Ајде се. Чекај, чекај, стај. Капата ќе остане тука. Кога ќе ги вратиш шесте гроши, ќе си ја земеш. Ај сега, оди си со здравје. Бидова, чорбаџи, бидова. Ај. Керата, баш од чаирот нашол да земе капа. Кој, кој? О! Е, Ај! Цветко, бре! О, Цветко, бре! Каде си, бре, еј? Тука сум, чорбаџи, тука! Качи се горе! Повели, чорбаџи. Абе, керата! Го гледаш ли седалоно, бе? Е, го гледам. Како не го гледам, па? Цело лето е тука, чорбаџија. Леле, копук ни заеден. Абе, ќе ме запустите, бре! Нели гледаш, бре, дека ластовиците сето сено од плевната ми го донеле ваму, ме? Абе, слушај, ќе те отепам, бре, па нека се прикажува по светот. Зошто да ме тепаш, бе, чорбаџија? Па седалото не го направив јас, ластовичките си го направија. Како да не знаеш како се прави седало. Ред кал, ред сламки, инаку не држи. Цут, бе! Не можам да те слушам, бре. Така се правело седало. Санки би јас не знам како се прави седало. Слушај, да земеш скала и сите сламки да ги извадиш од седалото и да ги вратиш повторно во плевната. Разбра? Ќе сторам ко шо велиш, чорбаџија, само страв ми е да не направиме поголема беља. Што поголема беља од овој зием, бе, керата ни заеде? Ами, зар не знаеш, бре, чорбаџија, од стари уште останато дека гревота е да се урива гнездо од ластовички. Ами, може голема несреќа да те снајде. Каква несреќа, бе? Каква? Куќата да ти се запали, стоката да ти се отруе, како казна Божја. Аха. Така велиш, а? Ами, така велат, а дали е точно, јас не знам. Тогаш поарно да не чепкаме. Добро, ај се, оди си. Ај. Цветко! Цветко! Кажи, чорбаџи. Алал да ти е, Цветко, бе, како ти текна да му ги кажеш оние работи, бе? Право да ти кажам, чорбаџике, јас вакво чудо до сега нема видено. Абе, тој како да се мрдна од умот. Е, ако поседиш кај нас уште малку, уште многу работи ќе разбереш. Знаеш што направи лани? Што? Се качи на керамидите и му го урна седалото на штркот. И му ги зеде сите гранки и сламата. Аман, море чорбаџике, па би доволо дотолку да е скржа? Е, дотолку. Да чува Господ и да брани. Стварно велиш, Бог да чува и да брани. Стоите, бре, а? Работата ви стои, ич на глава не ја клавате. Абе, ако се симнам долу, коцките ќе ви ги скршам, бре! Се снемити. Слушај, немој сега пак да ме засрамиш. Колку пати си тргнал на аџилак и пак си се вратил? Ќе појдеш, ќе одиш, ќе одиш и оп, ќе се пишманиш. Не, не, овој пат не се пишманам, не се враќам. Така. Само стави ми ти малку повеќе јадење во куферчето, за да не давам пари попати за тоа. Штом ти е тебе умот во парите, ти пак ќе се вратиш. Кога се оди на толку долг пат, не се мисли на пари. Абе, знаеш ли како те викаат тебе? И како ме викаат, мори? Пишман аџија, ете така те викаат, да знаеш. Е, зошто пишман аџија? Зошто? Уште прашува зошто. Абе, колку пати си тргнал на пат и пак си се вратил, а? Е, овој пат не се враќам. Слушај. А? Риза и кошула доста му е, а? Е, Станкин прв пат му е пат. Ајде ви, чорбаџија! Домакини, дома сте? Еј! Чорбаџи! О, чорбаџија, бе, дома ли си? А, дома сме, дома! Ајде, повелете, повелете, повелете! Ајде! Ајде, дома. Ајде, повелете. Добре дојдовте. Е, добре. Ајде, седнете. Ајде, опште. Добро најдовте. Ајде, среќен пат нека е. Фала. Еве и бакшиш за среќен пат. Како што е ред. Сакаш? Полајви. Е, бујрум, седнете, де. Реши, значи, а? А? Е, па решив. Голем мерак ми се стори, оти реши да одиш на Ажилак. Само слушај, да не се праиш пиш. Овој пат не. Не. Одам и не се пишмам. А. Ако да одиш, да одиш, а ние на домакинката твоја ќе и се најдеме. Аха. За арно, за лошо, за што притребало, тука сме. Е. Е, уште нешто сакам да ти кажам. Очите по патот да ги отвориш 14. Не, 16 да ги отвориш. Оти да знаеш какви луѓе има, арами. Стојчета го знаеш? Од Мицета, оној дедо му. А, го знам, како не. Ау, кога го беа нападнале едни арами. Ама, ле, ле, ле. Да, ја, да се вардиш. Да. Парите ќе си ги вардам. А, ќе си ги варди повеќе од очите. Еде, еде, еде. Ако, нека ги чува, нека ги чува, е, може да се врати гол како пиштол и после за срамо и. Срамот нема да ти се. Да. Е, сега, фала ви на се и на советот и на акалот што ми го дадовте и на бакшишот. Мене ми е време да појдам. Домакинке, ти да ме подиспратиш мене, а вие поседете малку. Аха. Оти измеќерот не ми е тука, па куќата да не ми е празна. Аха. Оти може да дојде некој и да ме ограбит кога не сум дома. Ако. Ај, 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 поседете. Ај, со здравје, ајде, со здравје. Одам и повеќе не се пишманам. Ајде, фала ви, фала. Е, да, е, да, е. Еј. Е, така. Едно кафе барем да ни свари. Е. Бре, тама ќерче. Може, може, кој ќе се врати чорбаџиката, може ќе ни свари. Може, може, кој знае. Слушај, сепак мислам дека згреши што не го викна попот да те испрати како што прават сите луѓе што одат на Аџилак. Ајде, море, па ти. Сега ќе правам фазла арчур. Ти знаеш оти јас немам пари за фрлање. Е. Знам, знам, ама убаво ќе беше да те испрати. Да има касмет патот. Ајде, де. Сега и нему ќе му го полнам џебот. Си го знам патот. Што има мене тој да ме испраќа? Ај ти да ме подиспратиш мене малку по патот, па сетне врати се и куќата да ја вардиш. Ајде. Ајде. Слушај, ај сега ти мене доста ме испраќаше, оди врати се ти назад. Јас сам ќе си продолжам, си го знам јас патот. Ти варди ја куќата. Внимавај на куќата. Ајде. Ај, оди си, де. Арно, де. Ајде. Арно. Ајде, со здравје. Одмори се, а после ќе ти донесам нешто за каснување. Ајде. Какво седнување, какво одморање, бре, чорбаџике. Ами ако ме види чорбаџијата, сите коски ќе ми ги скрши. Тикви ќе те види, бре. Отиде на аџилак. Отиде? Ами јас реков пишман ќе се стори. 10 дена се готви и сѐ за утре остава. Сега го испратив. Сега се враќам оттаму. Отиде. Е, имало Господ, да видам малку рајот. Еден мангал да стаеле, смрзнавме. Е, ми чорбаџија. Е, најпосле отиде. Е, ајде сега да ви сварам по едно кафенце, како што е ред. Не, не. Слатко да каснете. Ау, не, ќе се оди. Ау, нема. Поседете, поседете, еве сега јас. Може кафе? Може, може едно. Е, арно. И едно ракијче. Арно, арно. Ако има. Ау, има, има. Кога го нема домаќинот, сѐ има. Еден мангал да стореа. Не, изгасил дрвата да не ги изгори. Што ќе беше стиснат, на? Малку да се починам. Ај. Чевливе да си ги свлечам. Ај. Повелете. Фала. Слатко, а? Слатко. Од смокви. Аха. Е, ако јас ги носам вака на нозе до Божји гроб, парчиња ќе се сторат. Уф, чекај. Е. Ај. Добро. Најубаво јас да си ги врзам и враце. А ќе си одам бос. Еј, нозеве и да ми се искинат, домарудни ми се. И чорапите домаќинката ги плетеше. Пари не сум давал. Е, така. Не, не, не. Е, теглата 3 години стои. Бе. Негибната. Сега за арно, за благ да му е патот, за касно. Ај. Многу убаво. Убаво е, нели? Ај. Многу убаво. Еви ракичка. Како? Ај, ја бе, јас заборавив да ѝ кажам на жената нешто многу важно. А, јас ќе си се вратам, бе. За аџилак има време, друг пат ќе одам. Ните в торба не ми се влезени. Ајде да си се вратам сега, та. Е, многу ми се прави кеф, оти чорбаџијата пушти од душа. Е, ај. На здравје. На здравје да имаш. На здравје. Е, сега? Да си одиме, а? Да си одиме. Ај, што не поседите уште малку? Не. Не. Го испративме чорбаџијата. Ај. Ај. Ај, ај со здравје. Ај со здравје. Е, ајде. Ајде. Полека, полека. Иде, иде. А! Види го кеата каде. Нека си поспие малку, ако. Ако, ако, нека поспие. Е, ај со здравје, па дојдете пак. Се врати! Кој? Чорбаџијата, аџијата. Ај. Јас се вратив. Се вратив јас. Оти бе, домаќине. Еми, заборавив да ти кажам, лоената свеќа да ја гасиш навечер. Оти може арч да ми прави. Ај, куќата може да се запали. Ќе ми се запусти куќата. А за аџилак имам јас време, ќе одам друг пат. Дните не ми се влезени в торба. А, бре, чорбаџио, бре, чорбаџио. Што стори, бре, чорбаџио? Каков аџија се стори? А, бре, пишман аџија, еј, таков аџија. Хајде, хајде, хајде. Хајде. Хајде, хајде, хајде. Хајде. Ајде. Е, бре, давај. Аман, бре, ќе тргнеш. Е, чорбаџија, чорбаџија. Пишман се роди, пишман ќе си умри. Добар ден. Добар ден. А, што ќе заповедаш да ти направам? Јас, мајсторе, не сум дојден за тоа, туку за друго. Аха, ај кажи де. Добро е, добро. Ајде. Види вака, мајсторе. Јас, мајсторе, сум исто како тебе, мајстор кујунџија. Се разбирам многу во овие работи. Умеам да претопувам, да мешам бакар со злато, тенеќе со сребро и други работи. Па, дојдов да ти предложам, ако сакаш да се заортачиме. Ќарот ќе го делиме. Ти ветувам, голем ќар ќе имаме. Е, добро, јас те разбирам, само не знам зошто мене ми го кажуваш тоа. Јас сум мајстор куменџија, ама јас такви работи не правам, не мешам ништо, се работам јас чисто и чесно. Абе, мајсторе, ти пак работи си чисто и чесно. Јас ќе мешам. Аха. Пушти ме да работам неколку дена, па ко ќе видиш колкав е ќарот, можеби ќе се премислиш. А и друг занает знам. Добро, хај, кажи да чујам каков занает. Јас умеам да претопувам луѓе. Е. Од стари да и прам млади. Ајде, бе. Е, ти или си будала, или мене ме правиш будала. Како умееш да претопуваш луѓе, бе? Да и прам млади на 25 години. Аман, бе. И слушај, ако го знаеш и овој занает, не е лошо да те земам јас тебе за ортак. Земи ме, мајсторе, нема да бидеш пишман. Е, па, Добро, ќе те земам за ортак, ама ако ме научиш и мене на овој занает. Види сеа, за претопуење и мешање, бакар со злато, сребро со теренче ќе те научам, ама луѓе да претопуваш не. Ќарот ќе го делиме, ама занаетот не ти го кажувам. Е, арно де, арно, штом е така, арно. Важно ни е ќарот да го делиме, де. Дај си рака. Добар ден, мајсторе. А, добар ден, комшија. Ајде, бујрум, повели, баш на време стигна. Токму на време дојде. Готови се. Готови се, ама да ти кажам уште нешто. Денеска сум на кејф. И сакам еден муабет да ти кажам. Чуки, те сакам, те почитувам како комшија. И бидејќи си стар човек, ова што ќе ти го кажам може око да ти фати. Видува? Видува, видува, видува. Е, и сега да ти кажам. Овој мојов ортак, и тој е како мене. Мајстор, мајстор и пол. А што мајстор е? Е, го работи мојот занает. Кујунџија. Ама знае уште еден занает. Кој ќе ти кажам, не знам дали ќе ми поверуваш. Епа, ако е за верување, ќе ти верувам. Ако пак не е за верување, Јас му верувам, чунки, го гледам, мајстор е. Види сега, тој претопува стари луѓе. Што? И ги прави на 25 година. Абе, калфа, се напи боза? Да, бе, да. Касна една баклава? Да. Е, слушај, ајде сега земи ги овие два гроша и да си купиш едно ашуре да си каснеш. Знаеш што е ашуре, нели? Де бе, де бе, знам, бе, знам. Ајде, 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 оди. Зборот ми беше, претопува стари луѓе и ги прави момчиња на 25 години. Е, ова не е за верување. Слушај, да ти кажам, ако имаш 8 лири да дадеш, ќе се увериш самиот. А? Не осум, 10. Море и 10 ќе дада, а само ако е вистина. 10 ќе дада. Е, ај. Е, ај. Тога, мајсторе, дај ми ги прстењето и обетките да ги однеса дома и да ги донеса тие 10 лири што ги има зачувано за зордзамак. Зашто, чики, ако си бида млад, белки нема да ми затреба, нели? А? Арно, арно. Кога ќе бида на 25 години, ќе може да си заработа колку што си сака. Со късмет нека ти е новата младост. Ајде, ајде, оди и побргу да се вратиш. Со здравје. Ајде, оди до дома и врати се. Со здравје. Ајде, комшија. Со здравје, со здравје. Бе, ортако, бе. Абе, ептен голем мајстор си бил, бре. Знаеш дека вака ми се чини оти голема пара ќе печалиме. И ќе си живееме како во рајо. Е, те бендисува тебе, ама мене нешто ме фаќа страв, бе. Абе, да не го грешиш негде ова, бе. Та да го изгориш некој човек сосема, бе, да го јагленисаш, та и двајцата ќе одиме апсане и ќе не обесат, бе, ортако. Бре, мајсторе, што те гледам смешен. Не бери гајле за тоа. Не ми ова сефте што го правам. Повелете 10 лири и да почнеме со работата. Да знаете колку радост има на душава што ќе се подмлада. Полека, муштерија, полека. Човек од магаре ќе падни, па ќе си почини. Така е, мајсторе. Не бива тоа одма од стар да бидеш млад. Така е, мајсторе. Полека. Така е. Ќе чекам. Ајде, ортак, сега оди дома. Не сакам никој да гледа како го правам овај марипет. Нели така се договоривме? Е, така де, така, така и ќе направам, еве, ќе станам, ќе си одам. Право дома. Така. Ајде. Така, така, право дома си одам, ај. Ај, со здравје. Со здравје. Ај ти по мене. Ај. Ај. Браво. Аха. Да. Ајде. Ајде, оди, оди, ајде. Добро, ајде. Ајде. Чула ти нешто за новиов кујумџија Алине? Сум чула. Ама што дека сум чула, не ми се верува таа работа. Тоа мене ми личи на нешто шејтанско. Кај би дуало стар човек да се претопува и да станува млад? А мори, Телалот рече дека е вистина. Дека некој филен човек, стар, го претопил во млад и ене го сега го шета градон и скока како прч. И ти да не сакаш, а? Еде. Па оди. Оди. Нека те претопи. Ама, што ќе правиме после? Ти млад, ја стара. Нема да личиме еден за друг, нели? Да не сакаш и ти? И јас, а? А. И после млади, а? Да си личиме, нели? Честити, Садријазме. Мераба. А, бујрум, повелете, отур, седнете, седнете. Отур. А што треба за тебе, честити Садријазме? Вака, прстење, обетки. Јок, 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 јок. Јок, не дојдувам за тој. Тој рабоке има кај мене за он, за 10 животи, ама јас немаш 10. Аха. Е, сум слушал, вие од стар луѓе топиш во младо, да ми? Е, сигурно, како не? Ако видуваш што е, мој да си носи прстења многу што си има. А? Ама честити Садријазме, тоа ќе чини многу. О, не бидуваш, ич не чиниш лав за тој, ич. Колку чиниш, толку дадиш. 1000 грошеј. 1000 грошеј? Бидуваш. Е, ја, тамам. И пазла. Ке прости вашата милост, што ке причека малку. Морам да се договорам нешто со ортакот. Ке излеземе троа, ако? Ајде. Да. Ајде. Ајде. Слушај, ортак, ти извадив надвор за да ти кажам дека утре сакам да си одам, разбра? Еве ти сега полојна од овие пари, оти ке мора да си одиш дома. Знаеш и самиот дека не сакам да ми го гледаш ортаклакот. А утре, утре донеси ги другите пари што ги спечаливме за да ги поделиме. Разбра? А, ортаку, мајсторлакот да го поднаучам, чунки ќе си одиш, да можам да го продолжам занаетот. Абе, ти си бил ептен будала, бе. Оти бе, ортаку? Нели еднаш се договоривме дека за тоа не правиме муабет? Ајде, оди. Добро, пеки, ортаку, штом така сакаш. Ајде. Браво дома. Ајде, честити, Садриазам. Повели. Повели.